Дали Апелација свесно го криела во фиока случајот со Мијалков, со цел предметот Таргет Тврдина да застари? Очекувам обвинителството да отвори предмет и да истражи кои биле побудите и што се претходи на ваквото однесување од страна на двајца судии да го држат овој предмет во фиока толку време. Јовевски не треба и не заслужува да биде кандидат и да биде избран за уставен судија. Не е мешање во судската власт. Не смее независноста која што и извршната и законодавната, меѓутоа и судската власт ја има, да се користи како изговор за самоволие. Ние да продолжиме да инвестираме на газификација во државата. Ние не можеме да, уште не сме спремни сам да управуваме со нашиот отпад. Многу е битно е ние да инвестираме на потребната инфраструктура, како пречислителни станици во Скопје, Тетово и Битола. Дали дуизацијата го урива балансот на силите на политичката сцена? Не би ни требало да има влада во која што нема да учествуваат албански фактори. Следете не, вечерва, 20 часот и 45 минути.